Вечера и утре во Кочани започнува второто издание на манифестацијата Нов град 2 и годинава со акцент на новата независна македонска музичка и филмска сцена. Настанот ќе биде поделен во две вечери. Вечерва во 21 часот на платото на летната сцена во Националната установа Центар за култура Бели мугри, премиерни концерти во Кочани ќе одржат скопските групи Милко, Александар Велики и кочанско-виничкото дуо Ние. Утре, сабота, со почеток во 19 часот на спортското игралиште Горанчо Стојков Вајчо во Сиви дом, ќе има отворена промоција на филмскиот хит Исцелител на режисерот Ѓорче Ставревски. Гостувањето на Милко е еден од најзначајните концертни случувања во градот годинава. Милко е еден од најдобрите концертни состави во Македонија и бенд кој суптилно е на врвот на македонската независна музичка сцена во последната декада. Постојат од 2008 година, свиреле во скоро сите поголеми градови во Македонија, освен во Кочани. Нивната музика најчесто ја опишуваат како емоционален инди рок, а според нив сублимат на чувства, искуства и животни влијанија трансформирани во формат наречен музика. Покрај нив настапува и Александар Велики, проект на Александар Гавровски, нов бенд од Скопје, кој годинава по успехот на првите два сингла Плочи и свињи го издаде деби албумот Првиот Македонец во Вселената, одлично оценет од македонската музичка критика. Вечерта ќе отвори деби концерт на кочанско-виничкото дуо Ние, составено од два до три члена на групата АНАНАО. Исцелител во Кочани ќе се прикажува по трети пат, а досегашните две проекции ги проследиле над 600 луѓе. Настанот ќе биде одлична прилика за сите што не го гледале филмот, а игралиштето во Сиви дом е неслучајно избрана локација за проекцијата и ќе биде еден вид лична проекција за комшиите на главниот актер во филмот Благој Веселинов. Влезот и за двата настана е слободен. Нов град 2 е дел од манифестацијата Нов културен бран на Министерството за култура на Република Македонија, а е во организација на Здружението граѓани Икигаи.